Добар ден, почитувани, започува најновата телма Амбуланта. Зошто стареат зглобовите? Постои ли начин да се забави или пак спречи пропагањето и уништувањето на зглобната раскавица? Каква улога има регенеративната медицина во процесот на регенерација, односно обновување на зглобната раскавица? Дали е тоа се уште експериментален третман? Во кој случај е неопходно да се направи хируршки зафат, односно промена на зглобот со вештачки зглоб? Имаме навистина многу прашања кои што денеска ќе ги упатиме на професор доктор Виктор Камнар, ортопедски хирург во Аџибадем, Систина. Останете на телма и дознајте зошто стареат зглобовите. Како стареат зглобовите и на кој начин се оштетува коскената раскавица? Постои ли начин овој проблем да се превенира, да се спречи или пак веќе кога ќе дојде до оштетување на оваа раскавица да се регенерира? Во кој случај хирургијата е неопходна? Имаме навистина многу прашања и денеска ќе ги упатиме на професор доктор Виктор Камнар, ортопедски хирург во Аџибадем, Систина. Професоре, добар ден. Добар ден. Добре дојдовте во студиото на Телма. Пронајдов и благодарам на поканата. На зглобовите има раскавица, тоа веќе на сите ни е познато. Дали со старењето секогаш ќе дојде до некаков проблем со раскавицата? Интересно прашање, а одговорот е исто така едноставен, а можно интересен. Раскавицата е ткиво кое што по многу нешта се разликува од другите ткива во организмот, меѓутоа по една работа апсолутно не се разликува, по тоа дека секој еден организам, секој едно живо ткиво поминува низ повеќе фази. Една фаза е на негово создавање, па е еден одреден животен тек кој што си поминува низ процес на иноволуција, односно дегенерација, до незино крајно изумирање. И раскавицата е исто така ткиво кое што поминува низ истите фази, што значи секоја една раскавица порано или подоцна ќе остари. Она што би сакал посебно да го напоменам е дека таа состојба на иморталитет или едноставно живот кој што би бил бескраен, никаде до сега не сум слушнал јас бар, а верувам никој од нас, дека го победил тоа, така да ниедно ткиво не е отпорно на тоа, значи не е рефрактерно на тоа да не остари. Се поставува прашањето дали ќе остари порано него што биолошката толеранција на тоа ткиво го дозволува. Односно, ова повеќе би го насочил да самата раскавица, сама под себе, не ги трпи надворешните влијанија, односно надворешните нокси, кои што би предизвикале незино прерано остарување или незина прерана повреда. Инаку, кога зборуваме за раскавица, постојат генерално во човечкиот организам три типа на раскавица, но ова на кое што ние денеска би се повеќе насочиле да зборуваме, тоа е хијалината раскавица или раскавицата која што ги зглобовите носечки ги обложува, меѓутоа носечките зглобови, тие кои што се одговорни за статиката и динамиката на организмот во најголемиот. Помалите зглобови имаат поинаков тип на раскавица? Генерално и помалите зглобови имаат исти тип на хијалина раскавица, меѓутоа има и раскавица на одредени места кои што се разликува по својата структура од хијалината раскавица. Тоа се места во човечкиот тело, на скелетот, кои што не ги трпат оптоварувањата во вертикален правец. Односно тоа се места кои што не се поврзани со долните, горните екстремитети, со дел на шаките, стопалата и така натаму. Професоре, доколку дојде до благи оштетување на раскавицата, до некое благо старење, ќе почувствуваме ние некакви промени? Ќе го почувствуваме тоа? Апсолутно, апсолутно. Еден од првите знаци кои што го чувствуваат пациентите, односно сите ние како луѓе, без разлика на возраста, некогаш може да се јави и порано, представува болката. Значи, првиот симптом, а воедно и причината, каде што почнува загриженоста, а и причината да се јавиме на лекар, е болката. Каква е таа болка? Индивидуална. Во принцип, зависи од тоа дали се работи за болка која што доаѓа од местото заради оштетување на самата раскавица, дали е околу самиот зглоб, односно во периартикуларните ткива, или е болка која што не е поврзана воопшто со зглобовите, туку е поврзана со околните ткива, најчесто се тоа тетивни болки или болки од мускулите кои што се околу зглобовите, во зависност од за кој зглоб се работи, и дали тоа е поврзано со некаков тип на некаква траума или евентуална состојба после повреда, многу лесно да се објасни, или како резултат на некое заболување, кое што си има свој акутен, субакутен или хроничен тек. Се разбира,
Многу пати оштетувањата на раскавицата може да настанат и како резултат на некои хронични болести или употреба на одредени медикаменти кои што предизвикуваат до незино прерано оштетување. Кога веќе ги споменавте оштетувањето и причините кои што доведуваат до тој процес, еве ние што издвоивме. Тоа се годините, полот, генетиката, потоа дебелината, големото оптоварување на зглобовите, повредите, отсуството на физичката активност и ревматските заболувања. Веќе ги споменавте годините, односно возраста, дека има своја улога, но понекогаш се случува и млади луѓе да се жалат на зглобовите. Зошто тоа е така кај нив? Индивидуален е пристапот кај секој еден пациент. Во принцип, кога зборуваме за хондродегенеративни состојби, јас би рекол состојби, не заболувања, бидејќи е состојба на старење и на еволуција на самата раскавица и таа си има свој природен тек. Како што спомнав претходно, зборуваме за одредена биолошка толеранција на самиот организам за нејзино нормално биолошко старење. Тоа значи дека, пример, во влезот од 4-та према 5-та деценија во животот, практично и да нема човек кој што нема хондродегенеративни промени. Тоа не значи дека тоа ќе резултира со силна, континуирана болка која што ќе го лимитира пациентот во секојдневните животни активности или ќе го наруши комфорниот начин на негово живење на кое што претходно бил спремен или функционирал во таа фаза. Но факт е дека одредени состојби, како што се состојби, зборуваме чисто кај дегенеративните, без надворешни нокси, без повреда, без хронични заболувања, без употреба на одредени медикаменти кои што би го забрзале процесот на оштетување на раскавицата или некои претходни конгенитални, односно вродени заболувања на скелетот, кои што ја нарушуваат биомеханиката на зглобовите, па така предизвикуваат нивно оштетување. Сепак, кај овие состојби, каде што имаме нормална дегенерација, односно нормален тек на дегенерација, биолошки нормален тек на дегенерација, сепак постојат некои надворешни фактори на кои што ние сами можеме да влијаеме. Еден од тие, како што споменавте, дебелината. Дебелината или зголемената телесна тежина сама по себе доведува до оштетување на зглобовите кои што имаат најголемо оптоварување. Тука би ги издвоил зглобовите на колкот, односно колкот како зглоб, понатаму колената, скочните зглобови и делот на рбетниот столб кој што се поврзува со карлицата, односно во слабинскиот, најчесто, не мора да значи секогаш, меѓутоа најчесто во слабинскиот дел на рбетниот столб. Бидејќи дебелината, односно покачениот број на килограми всушност представуваат оптоварување за зглобовите. Токму така, тоа е оптоварување, директно оптоварување на зглобовите, иако тоа е многу често пропратено со неадекватно држење на телото, со намалување на активноста, физичката активност, кај луѓето многу често денеска сме сведоци дека добар дел на луѓето разбирливо имаат седечки начин на живот. Имаат седечки начин на живот, седечки начин на функционирање, најчесто 8 часа, а можеби и повеќе, предизвикуваат инактивитет. Инактивитетот доведува до размекнување, односно слабување на квалитетот на примарно здравата раскавица и нормално почнуваат првите симптоми. Првите симптоми се секогаш поврзани со доларитет, односно болка. Полот. Дали жените и мажите подеднакво страдаат од овој проблем? Во принцип, женскиот пол, споредбено со машкиот, е супериорен во секој поглед, меѓутоа овде процентот на пациенти кои што се жалат и кои што имаат хондродегенеративни промени е визави машкиот пол значително поголем, 3:1, и таа е светска статистика. Значи, оштетувањето на зглобовите кај жените е скоро 3:1 во однос на оштетувањето кај машите. Може проблемот да биде генетски? Наследен? Да се повторува во семејството со генерации? Се уште околу дегенеративната медицина или хондродегенеративните промени не е до крај докажано дека се работи за наследна состојба, но факт е дека одредени состојби се наследуваат, а тие состојби предизвикуваат понатаму побрзо програмирано оштетување на зглобовите. Што значи? Пример, се наследува генот за зголемена телесна тежина. Се разбира, ако тоа истото се надогради со своји одредени навики, да човек е помалку активен, односно инактивен, ако користи храна која што е значително збогатена со калории и така натаму, ја зголеми својата телесна тежина, тоа факт ќе биде причина за оштетување на зглобовите и ќе биде прерано оштетување на зглобовите, кое што во принцип не би требало да дојде. И тука негде се гледа генетиката. Некаде се спомнува и пушењето.
повеќе би рекол дека во овој момент не може со сигурност да се констатира таа состојба и не е докажано во светот, но факт е дека пушењето ја намалува циркулацијата, посебно микроциркулацијата, бидејќи ги оштетуваат тој ендотел на малите крвни садови. Циркулацијата на крвта е многу важна за здравјето на раскавиците. Апсолутно. Бидејќи некои имаат велат нарушена циркулација, нозете ми се постојано ладни и слично. Тоа ќе им влијае на зглобовите? Не, во принцип не, директно не, бидејќи овде се работи за сепак таа микроциркулација, не она голема циркулација што велиме на артерии, вени во околината околу зглобовите, тие се капилари, да, тие се мали, а добар дел на раскавицата, да речеме, мора тоа да се напомене, нема директна циркулација од надврешниот крвен сад, туку од околното периартикуларно ткиво, од тамо се храни таа раскавица, додека е млада и во фаза следна која ќе следи. Дали секое оптоварување, големо оптоварување на зглобовите ќе доведе до проблем? Бидејќи има одредени спортови кои што се поврзани со оптоварување на зглобовите, да речеме џогинг, кривање тегови и слично. Има и професии кои што исто така доведуваат до оптоварување на зглобовите. Дали сето тоа ќе доведе до проблем? Скоро без исклучок. Професионалните спортисти и во денешницата, каде што се оптоварувањата врз зглобовите огромни, после еден одреден период, по завршување нормално на таа професионална спортска активност, страдаат од хондродегенеративни промени, прерани. Меѓутоа, тука не морам да не ја издвојам и мораме тоа секогаш да го имаме на памет, е оштетувањето што настанува како резултат на некоја траума. Евидентна траума, која што може да биде од посилен карактер, значи, верифицирана со некаква травма, повреда, или како резултат на репетирачки, постојани микротрауми кои што предизвикуваат постепено оштетување на делови на таа раскавица, особено на многу зглобови кои што се многу оптоварени. Тука се пред се зглобовите на коленото, меѓутоа следат зглобот на колкот, скочните зглобови и, како што реков, во делот на лумбосакралниот спој. Ви споменавте повредите, доколку некој падне. Не го скрши колкот, но само падне. Ке му се создаде во иднина некаков проблем во тој дел на телото? Проблем со зглобот? Многу веројатно, ако настане импресивна повреда, што значи да на одредена точка каде што се наоѓа таа хијалина раскавица, доколку настане директен удар и таа се повреди на тоа место, тоа е точка со послаб квалитет, кој што понатаму може да резултира со зголемување на оштетување на раскавицата во подоцнежниот период. Ревматските болести, професоре, да ги споменаме. Дали тие доведуваат до проблем со зглобовите, бидејќи има разни болести кои што директно ги напаѓаат зглобовите, тие отекуваат и слично? Ке се оштети раскавицата? Да, ке се оштети, со тоа што овде би сакал да напоменам дека реуматските болести, реуматоидниот артрит, што многу често луѓето, поготово во нашите амбуланти кои доаѓаат, ке ме болат зглобовите како да имам реума. Прво, реуматоидниот артрит или ревматските заболувања се една група на заболувања во која што, за жал, се уште нема докрај јасна етиологија и докрај разјаснета патогенеза. И оштетувањето не е само на зглобовите, туку е оштетување на повеќе органски системи. И кардиоваскуларниот систем, и на паренхематозните органи, многу често на очите и така натаму. Меѓутоа, секундарно и самите зглобови се тие кои што трпат оштетување. Не посредно, туку непосредно. Значи, не се оштетува директно раскавицата и проблемот не е од раскавицата, туку проблемот е од внатрешно зглобниот простор, односно настанува така наречена хипертрофија на тие синовијални ресечки, тоа е онаа меката обвивка на зглобот, таа станува многу поголема, поагресивна, кај реуматските заболувања, односно кај реуматоидниот артрит, и таа ја напаѓа раскавицата и секундарно се оштетува раскавицата. Тука настануваат, впрочем, како и кај дегенеративните заболувања кои што претходно ги зборувавме, настануваат покрај болката, настанува друг процес, настанува дегенерација на раскавицата, настанува оштетување или деформитет на самиот зглоб, се нарушува мотилитетот, многу често на долните екстремитети евидентно егалитетот, односно еднаквоста на екстремитетите е присатна, односно нееднаквоста на екстремитетите е присатна и на крај она што пациентите практично и се одлучуваат за агресивни третмани, а тоа е нарушување и на статичниот и на динамичниот стабилитет на скелетот. Односно, пациентите не можат да застанат нормално
и не можат да се движат. Ревматски артритис не е исто што и артроза, така? Не. Тоа се два различити термина, меѓутоа каде се спојуваат? Едниот, реуматскиот артритис, е прво состојба, заболување, кое што е поврзано со заболување на повеќе органи и ткива, каде што не се исклучени зглобовите. Оштетувањето, како што реков, е околу зглобовите и тие директно ја напаѓаат раскавицата. Артрозата, самиот почеток на оштетување на зглобот е во самата раскавица на зглобот. И од тука почнува заболувањето. Не е системска, артрозата е исклучива лоцирана само на зглобовите, така е, но каде се спојуваат? И едната состојба, и другата состојба, на крајот завршуваат со комплетно деструирање на целиот зглоб. И тогаш имаме комплетна артроза, односно артроза дегенеративна, оштетена, каде што практично и едната и другата состојба имаат потреба од еден исти тип на лекување. Ќе преминеме на лекувањето, само уште да ве прашам за отсуството на физичката активност, бидејќи многу возрастни лица кои што имаат проблем со зглобовите, имаат артроза, велат дека повеќе одмарат за да си ги заштитат зглобовите, за да ги одморат и за да го спречат развојот, односно понатамошниот прогрес на болеста. Сега, дали прават добро или пак не? Ја би дал тука еден совет, кој што е општо прифатен во светската литература совет, а тоа е советот дека движењето е живот, а животот е движење. Значи, секоја умерена активност, под умерена активност, сепак е тоа индивидуален пристап, се подразбира активност до биолошка толеранција. Значи, тоа не значи дека некој кој што е навлезен во 6-та или 7-та деценија од животот е многу здраво секој ден да се качува до врв на водност. Значи, тоа не. На тој начин ќе ги оштети зглобовите. Меѓутоа, активност на секојдневно пешачење, да кажеме по 20, оптимално, во граници на биолошка толеранција, 20, 30, 40 минути, не со што нема да ги оштети, туку напротив, ќе ги зајакне зглобовите и прави добра услуга на истите. Бидејќи со самото движење, преку движењето, се доведува раскавицата на оптоворувачките зглобови, зглобовите најчесто на долните екстремитети, односно на нозете. При самото движење, тие раскавицата на тој начин се исхранува, а и на тој начин се држи во добра кондиција. Затоа, умерената физичка активност е апсолутно нешто што секој од нас, без разлика на возраста, треба да ја прави се додека може. Значи, со движењето всушност не ја штедат раскавицата, напротив, може да создадат проблем, а со физичката активност и со зајакнување на мускулатурата, ќе се овозможи да зглобовите да бидат поцврсти? Да, ќе се овозможи, бидејќи на тој начин ќе се растерети директниот притисок на самата зглобна раскавица, ако се зајакнат практично мускулите околу зглобовите. И на тој начин таа раскавица ќе биде многу покомпетентна и многу подолговечна. Споменавте дека почнува раскавицата да се оштетува на одредено место и со текот на времето таа всушност се губи, ако не се лажам. Да. Пропаѓа. Ако еднаш почне да пропаѓа раскавицата, може ли таа на некаков начин да се регенерира, да се обнови? До сега, сите обиди кои што се во модерната наука, во модерната ортопедска наука направени, одат во прилог на тоа дека не може. Познато е во морфологијата, односно хистологијата на раскавицата, дека покрај нервното и раскавичното ткиво ја има истата судбина. Ако еднаш се оштети, тоа не може да се регенерира, може само да се репарира. Но, се разбира дека науката не стои во место, секогаш се оди напред и се прават одредени обиди во одредени фази на оштетување на раскавицата да дојде до успорување на нејзино оштетување, тоа е првата работа. Понатаму превенција за понатамошно ширење на оштетувањето. И тоа се оние модерни терапии во така наречената регенеративна медицина, која што е еден понов тренд во светот. Иако во литературата тој воопшто не е толку нов тренд. 70-тите години се на минатиот век за прв пат се започнува со тој термин и се воведува во официјалните симпозиуми на таа линија дека ќе се оди кон регенеративна медицина. Регенеративната медицина ги
ги опфаќа сите медицински полиња, не само ортопедската медицина, сите. Меѓутоа, најчесто во делот на ортопедијата и травматологијата е насочена кон раскавицата, бидејќи токму повторно да кажам дека самата раскавица не може да се регенерира, него може само да се репарира. И сега што значи тоа? Така, која е разликата помеѓу регенерација и репарација? Еве да речеме, со овој најпознатиот третман PRP методата, плазма богата со тромбоцити, фактори на раст и така натаму, да. Се зема, значи, крв од пациентот, потоа се преку еден процес на прочистување се добива плазма и потоа таа плазма се инјектира директно во оштетениот зглоб, да речеме, во коленото. Што се постигнува на таков начин? Вака, прво која е разликата, рековме, помеѓу регенерација и репарација. Под поимот регенерација се подразбира едно ткиво кое што постоело претходно, ако се оштети, да се замени со истото ткиво, со истиот квалитет како што било претходно. Значи биолошки да биде исто. А репарација е да се практично поправи тој дел на оштетената зона, меѓутоа тој дел нема да биде со исти квалитет, нити биолошки и морфолошки ќе биде исти со ткивото кое што било претходно. Што значи дека тој делот каде што имало раскавично ткиво, сега веќе нема да биде раскавица, ќе биде некаква форма на фиброза и така натаму, кој што ќе се обидува, тоа е обид на организмот, да ја замени и да ја донесе до приближно слична биолошка и морфолошка карактеристика кој што претходно ја имала. Е сега, кои се овие обиди во регенеративната медицина, што ги спомнавте, како што е, да речеме, плазма обогатена со тромбоцити, фактори на раст, понатаму мезенхимални систем, клетки и употреба на така наречени матични клетки и така натаму. За сега во светот се прават многу обиди, постојат многу техники, веројатно би ни требало повеќе од 2-3 емисии за да можеме сите техники полека да ги образложиме, но ја накратко би кажал, тоа се техники каде што се користи квалитетот крвната плазма, која што се вади од периферна крв, таа специјално се припрема и се добива плазма прочистена со фактори на раст. Тие се инектираат, односно се поставуваат, вие го спомнавте коленото, меѓутоа може да се инектираат во било кој зглоб. И се инектираат во повеќе фази, се со цел оштетените делови да се заштитат, односно да се овозможи нивна репарација, а оние делови кои што не се оштетени да им се одложи или да се прекине, обидот е да се прекине нивното понатамошно оштетување. Споменавте дека може да се инјектираат во секој зглоб, но меѓу народот постои страв кога станува збор за колкот. Велат најдобро не чепкај, не пипкај, да не си направиш белја. Па дали PRP методата може да создаде некакви несакани ефекти, особено кога се работи за еден ваков голем и клучен зглоб? Во принцип не. Дори се минимални се некои од компликациите кои што се јавуваат при инектирање, да речеме, на плазма богата со тромбоцити, PRP, во било кој зглоб, а тука не е исклучен и зглобот на колкот. Јас сум многу среќен што пред нешто повеќе од една недела во организација на Македонското друштво на ортопеди и травматолози на Македонија во просторите на клиничката болница Аџи Бадем Систина направивме еден симпозиум кој што имаше меѓународен карактер. Повеќе од 150 посетители, колеги од различни специјалности беа дојдени, се отворија интересни теми и се разговараше токму на оваа линија. Имавме во живо презентација на давање на токму на овој тип на терапија, PRP во зглобот на коленото и во зглобот на колкото. Она од кое што луѓето се плашат е дали давањето на таа терапија која што се прави преку инектирање, значи со инекција, игла, инекција на претходно обработениот материјал, што е во шприц, би се дал на адекватно место. Моите препораки околу тоа за сите колеги кои што се занимаваат со овој тип на проблематика е тоа да го прават под некаква си форма на наведување, навигација. Тоа е најчесто или рентген, или, бидејќи рентгенот сепак има зрачење, или евентуално ехосонографијата, со што се практично гледа конкретниот зглоб и структурите околу зглобот и местото каде што директно се инектира инекцијата. Така да тоа е една метода која што морам да кажам дека не е безболна, има еден степен на болка поднослив, затоа и многу пати и непотребно да се дава, да речеме, локален анестетик, но не е безболна, да, но е сигурна. Во најголем процент е сигурна. Доколку пациентот има болки во зглобовите, дали со PRP методата ќе се обезболи? PRP методата е една од методите која што се користи во не само превенцијата, туку и лекувањето на оштетените или
почетното инципиентно оштетените зглобови, да, си има свој аналгетски ефект, значи се подобрува состојбата доста, но постојат и други типови на терапии кои што претходат пред да дојдат оние терапии кои што се поагресивни, како што е хирушката Ќе стигнеме до таа терапија. Така да пред да се почне со ПРП треба да се направи добар план и диагностика, да се види кој е степенот на оштетување на зглобот и во која фаза терапијата со ПРП би била најбенефитна за пациентот. Значи, не во секоја фаза на болеста би можело да се аплицира ПРП методата, можело, доколку е меѓутоа, сосема оштетена коскената раскавица, има ли логика да се применува нешто вакво? Не, тогаш е контраиндицирано да се даде, бидејќи кај комплетно оштетен зглоб, тука ПРП-то веќе нема никаков ефект. Но постојат и други методи кои што се користат кај инципиентно оштетена раскавица или кај луѓе кај кои што имаме, да кажеме, услови за оштетување на раскавицата, као што спомнавме, зголемена телесна тежина, обезитен пациент, кај него имаме болки, гледаме да речеме со напредните радиолошки методи дека имаме услови за оштетување на раскавицата, зголемување на притисокот на самата раскавица, тогаш се оди по намалување на телесна тежина. Значи, тоа е првиот чекор, Првиот да се чекор. намали Апсолутно. тежината. Првиот чекор е намалување на телесната тежина. Доколку постои некој биомеханички проблем, тој треба да се отстрани. Тој се отстранува сега многу често или најчесто со хирушки методи, но тие би ги оставил на страна, тоа е доколку постои таков тип на биомеханички проблем. Понатаму следно е физикалната терапија, апсолутно многу бенефитна, да, апсолутно многу бенефитна работа со која што се занимаваат колегите физијатри, што е нивна потесна специјалност. Доколку настане некоја форма на синовит или буење на таа синовијална мембрана, не мора да биде класичен реуматоиден артрит или некоја форма на реуматско заболување, да се тоа намали, тоа се прави со помош на медикаменти, тоа се антиреуматски лекови кои што се даваат со цел да се намали тој притисок во самиот зглоб и на тој начин да се подобри функцијата на зглобот и покрај физикалната терапија секојдневните активности. Доколку настанат овие работи за кои што зборувавме, се прави добра проценка, клиничка, радиолошка, тогаш се оди кон ова што го зборуваме, тоа е ПРП. Но тука не застануваме, има и други можности. Тоа се Имам уште едно прашање за ПРП-то. Доколку има некаква повреда, да речеме еве на коленото повторно ќе се задржа, и е оштетена зглобната раскавица, може ли да се аплицира ПРП методата? Дали фиброзните ткива може би исто така ќе нараснат како резултат на овој третман, регенеративен? Може и многу често и се прави тоа. Може и многу често се прави. Дојде до компликација доколку нараснат фиброзни ткива? Не, напротив. Напротив, фиброзното ткиво внатре, ПРП-то не е тоа кое што ќе го стимулира создавањето на фиброзно ткиво, тоа ќе стимулира создавање на околно ткиво кое што е најблиску до биолошкото ткиво на самата раскавица. И колку време може да се користи оваа терапија? Дали може бесконечно долго? Тоа е интересно прашање. До сега никој не го дал тој одговор. За сега имаме само одредени временски рамки, односно термини во кои што ние ги користиме овој тип на терапии. Се уште, не само кај нас, него секаде во светот, е не би рекол дека е на експериментално, на емпириско ниво е се, бидејќи се прибираат податоци, се прават најдобри протоколи со цел да се издвои кој начин, кај кој пациент, во нормално селектирана група на пациенти, би имал најголем бенефит со користење на овој тип на терапија. Сега дали би можело бесконечно да се користи? За сега не се користи бесконечно. И по моје некој слободно мислење, мислам дека и во перспектива и во иднина тоа нема да биде така. Ќе се користи можеби почесто, ќе се менуваат техниките кои што впрочем и се менуваат техниките на припрема на плазмата и така натаму, но бесконечно нивно користење за сега нема такви. Значи многу важно е начинот на кој што се подготвува плазмата. Да, апсолутно. Не е седно. А што е со пиењето колаген? Дали им советувате на пациентите кои што ќе се пожелат дека имаат болки во зглобовите поради артроза, односно оштетување на зглобната раскавица, им предлагате да пијат колаген? Поделени се мислењата. Едно е сигурно дека користењето на колаген за зглобови, бидејќи колагенот може да се користи за многу други состојби, многу често во естетската медицина се користи, и тука воопшто не навлагам, бидејќи не сум специјалист за таа област. Меѓутоа, овој колаген кој што се користи за зглобовите, во принцип по ниеден начин не може да стигне директно во самиот зглоб. Но до каде стига? Стигнува до делот на периартикуларните ткива, се зголемува растегливоста нивна, се подобрува нивната состојба, особено триколагените пептиди и така натаму. Тоа
Тоа се терапии, суплементи кои што се даваат за подобрување на состојбата на зглобовите. Она кое што можам слободно да го кажам дека дел, не сите нормално, дел на пациентите се задоволни од тој тип на терапија, но дека тие ќе стигнат директно во зглобната раскавица, тоа не е докажано и не стигнуваат во самата зглобна раскавица. Но како терапија, како составен дел на терапија, повеќе суплементарна, доста од колегите го користат, односно доста го користиме во секојдневната пракса, особено кај пациенти во помлада возраст или во подоцнежна возраст, каде што периартикуларните ткива се за повозрастните пациенти не се со толкава растегливост, еластицитет и така натаму. Што е со матичните клетки? И со еден пристап кој што вели трансплантација на коскена раскавица, односно тоа исто што и трансплантација? Па тоа е уствари истиот концепт, со тоа што се зима раскавица, односно се зима дел на раскавично ткиво, тоа не се прави во наши услови, зборувам во македонски условија и регионално многу малку, и тоа е дел исто така на регенеративната медицина, но треба да се разликува од матичните клетки кои што се зимаат од друго место на телото. Која е разликата? Се зимаат матични клетки од друго место на телото, може да се земат од коскена срцевина, ја би набројал сега, или може да се земат од одредени места на телото каде што имаме адипозно масно ткиво. Тоа се клетки кои што се недиференцирани, мезенхимални клетки. Тоа се клетки кои што во тој момент кога ќе се земат, тие не се диференцирани во раскавица, нити во било каков друг тип на ткиво. Тие се млади, плурипотентни, но недиференцирани клетки. Кое е нивното очекување? Со нивна посебна припрема за да дојдат во една течна форма и така припремени да се инектираат на местото на оштетување, очекувањето е нивно да тие од недиференцирани се диференцираат во местото каде што се наоѓаат, во средината во која што се наоѓаат, на ткивото кое што е тамо присатно. Значи преминат во раскавица, во клетки на раскавица. Имено, логично да преминат во раскавица. Но се случува ли тоа? Као што реков, имаме само репараторни за сега докази, немаме регенеративни, но факт е дека има добри клинички резултати. Под добри клинички резултати се подразбираат резултати кои што се охрабрувачки и се собираат емпириски податоците на огромен број на пациенти, ни светот зборувам, а веќе и кај нас, затоа ги правиме овие симпозиуми кои што имаат и национално, но и интернационално учество многу често, за да ги покажеме нашите искуства и низ бројки да покажеме каде, кога, што, какви се бенефитите на тој тип на терапија. Многу често се користи овој тип на терапија во комбинација, многу често во комбинација со оперативните третмани и тогаш се добиваат значително подобри резултати. И стигнавме до оперативните третмани, до хируршките зафати, кога се менува зглобот и се става вештачки зглоб, така меѓу народот познато, некој има вештачки колк, вештачко колено и слично. Кога одлучувате дека е време за еден ваков пристап и како пациентот обично реагира на ваквата препорака? Бидејќи познаваме луѓе кои што со години се мачат и едноставно не се решаваат на овој чекор. Тоа е интересно, интересен е тој податок, тоа е точно. Во наши услови пациентите го чекаат практично последниот стадиум на оштетување на зглобот, трпат огромни болки, веќе се и деформитети настанати, кога ќе дојдат да се практично хирушки лекуваат. Сега кога доаѓа одлуката да се еден одреден зглоб природен, оштетен, болен, замени со вештачки. Во оној момент кога сите други типови на терапија, односно можни начини на нивно лекување се исцрпени. Тогаш немаме друг избор, тогаш се оди со употреба на тие вештачки зглобови. Вие го спомнавте колкото и коленото, меѓутоа не се исклучени и другите зглобови. Сега се почесто работиме и вештачко рамо, нешто што и во светот многу малку се работи е скочниот зглоб, обично оптоварувачките зглобови, а кај одредените реуматски заболувања се користат и зглобови на малите зглобови на шаките многу често, за да би се добила една пофункционална и безболна шака, се разбира, меѓутоа тоа не е кај класичните дегенеративни промени, тоа е повеќе кај реуматските заболувања. Сега кај големите зглобови, што е она што не го тера професионалецот хирургот кој што се занимава со оваа проблематика, да го одреди тајмингот кога е важно и кога е добро кај пациентот да се вгради вештачки зглоб. Значи, како што реков, кога се сите други типови на терапија исцрпени, тоа е прво. И второ, каде што комфорот на пациентот е до тој степен нарушен, да практично е невозможно неговото секојдневие. Секојдневие е осмисла на тоа мирување, спиење,
движење веќе и да не зборуваме, да не е пропратено со огромни болки. Пациентот не може да спие од болки, тоа е една од основните работи, не може да направи неколку чекори, а понатаму настануваат и потешки деформитети и оштетувања на околните ткива. Тои се познати како, например, контрактури или намалување на движењата или ограничување на движењата на самите зглобови, кои што се поставени во една деформирана состојба. И тоа е веќе касно, да треба порано да се интервенира, тогаш се доаѓа тогаш се апсолутно поставува индикација за поставување на вештачки зглоб. Затоа и не треба всушност долго да се чека. Не, апсолутно. Ова е веќе еден аларм треба да се вклучи кај сите оние кои што имаат проблем да си го решат на време, бидејќи очигледно зглобот на коленото може да го всушност оштети и зглобот на колкот, ако добро ве разбрав. Токму така, тогаш постојат и биомеханички нарушувања од одреден зглоб, зглобовите се поврзани на свој начин, меѓу себе, така да еден оштетен може да истовремено оштети најмалце два соседни зглоба, а исто така и во контралатералната страна, односно од другата страна, особено кај екстремитетите на долни, кај нозете, бидејќи се нарушува статиката на телото и нормално се нарушува и динамиката, одењето. Многу пати тоа одење е и компрометирано до тој степен да пациентите не може да додат воопшто. А сложен ли е зафатот? И зошто пациентите толку се плашат од него, особено повозрастните? Во класификацијата на овие состојби како оперативни процедури влегува во категорија на големи операции. Меѓутоа и како рутинирани операции и еве конкретно еден интересен податок кој што го знам веќе подолго време е дека за една од најбенефитните оперативни постапки во 20 век, зборувам за сите пациенти кои што биле по таков тип на терапија, е вградување на вештачки колк. Најбенефитни, зашто повеќе од 95% успешност. Со тоа што кога зборуваме овде за вградување на вештачки зглобови, ние зборуваме не само за хируршка постапка, зборуваме од една страна усовршување на хируршките постапки, усовршување на хируршките пристапи, нивно подобрување од една страна, а од друга страна индустријата, односно технологијата е таа која што го следи овој тип на медицина, со што се практично создаваат нови типови на импланти, кои што се биоинертни, кои што се многу полесни, кои што се многу поквалитетни, направени се од многу поквалитетни материјали, многу подолговечни материјали. И тие материјали кои ќе се вградат имаат многу поголем и подолг век на преживување во човечкиот организам, истовремено заменувајќи ја функцијата исто како претходниот зглоб кој што бил природен зглоб. Колку е обично векот на траење на еден зглоб? Интересно прашање, многу често поставување прашање. Нема точна граница која може да се каже толку ќе биде. Индивидуално е, но факт е дека со новите импланти кои што се користат денеска, тоа е 20+. Значи, зборуваме од до, се разбира, доколку во меѓувреме не настапат некаков тип на компликации. Може да бидат трауми, хронични заболувања, остеопорозата е тука многу често присутна, некоја форма, не дај Боже, на инфекции, бидејќи, за жал, хирургијата би била најубавата струка во до сега направена, доколку не би постоеле компликации и тешкоти во секојдневието, меѓутоа и тие се присутни во нашата пракса, повторно ќе кажам за жал, но се присутни, во мал процент за среќа, но се присутни. Тогаш, кога се тоа не би постоело, и тоа е во мал процент, да ги охрабрам гледачите, дека тоа е во многу мал процент, практично овие зглобови траат и повеќе од 20 години, значи 20+. Доколку се замени природниот зглоб со вештачки зглоб, може ли повторно да се јават проблеми како што се болките? Можат, многу често се поврзани, зборувам во мал процент, меѓутоа многу често се поврзани како резултат, да речеме, на недоволно или неадекватно вградување на зглобот во самата коска. Тоа е една од причините. Може се јават и други типови на компликации, мали се, ретки се, меѓутоа мали. Не може да кажам дека се мали, се големи компликации, меѓутоа се среќа ретки, кои што се поврзани, не би навлагал поединечно на сите од нив, може да, и затоа постојат така наречени реоперативни постапки, односно ревизии на тие зглобови, каде што ние сега се уште можам слободно се пофалам и како институција, многу сериозно се занимаваме со тој тип на хирургија, каде што имаме многу висок процент на успех. Сега лицето кој што има вештачки колк или пак вештачко колено, дали може нормално да се движи, да има нормална физичка активност? Се советува ли да спортува?
Има ли некакви ограничувања животни? Екстремните спортови, екстремните, да речеме за колк спомнавте, да се фокусираме да речеме само на еден зглоб. Екстремните спортови се тие кои што јас не ги препорачувам, односно не можам да ги забранам, нели, тоа е индивидуално кај секој од пациентите, меѓутоа не баш многу дека ги обожавам и ги преферирам, но имам и такви пациенти кои што ми се зажали мои другари добри од детство, на кои што истото тоа сум го направил кај нив, а они се бават со екстремен спорт и воопшто не ме ни слушаат. Значи, може дури и тоа да се прави. Но факт е дека на многу добар дел на луѓето, доколку живеат еден нормален живот кој што не е оплеменет со такви некои екстреми и авантури, можат се што правиме ние кои што немаме вештачки зглобови да го прават и они. Без никаков проблем. А што е ке по возрастните лица? Дали кај нив процесот на опоравување трае подолго? Зависи Може ли од возраст. да се случи да не можат потоа да станат од криве, да речеме, колку Зависи од возраст и од општата состојба. Не е во зглобот проблем, доколку општата состојба е компензирана и е во повеќе ред. фактори играат улога во Повеќе целиот фактори овој се, процес на успешност. Да бидам искрен, кај повозрастната популација, кај луѓето кои што имаат се во добра кондиција, имаат одлични клинички резултати после операција, они се и помотивирани за таа работа и многу брзо се враќаат во нормала. Сепак процесот на опоравување не е толку долг кај вградување на вештачки зглобови, тоа е помеѓу 2 и 4 недели. Со комплетно исфрлање на помагалата, тоа се најчесто штеки. Значи тоа е релативно брзо. Релативно брзо кај младите пациенти, да речеме на првата контрола после втората недела од операцијата, они доаѓаат со една патерица, многу често под лакотна патерица. Имате млади пациенти кои што страдале од артроза, па сте морале да им замените колк? Да, Или колено? Да, многу. Или некој друг зглоб? Да, многу. Со тоа што трендот сега во светот е да пациентите не трпат. Во некое време пред повеќе од 2 децении, кога ја влегував во ортопедската хирургија поактивно, многу често се сугерираше на пациентите, видете, вие сте, значи, млада сте или млад сте, а ќе почекате, да речеме, за ваков тип на интервенција многу подоцна. Тоа многу подоцна значи нешто што го прави самиот оперативен зафат многу покомплициран од една страна, меѓутоа од друга страна и процесот на рехабилитација многу подолг. Зошто е тоа така? Настанува скретување на мускулатурата, настанува контрактури околу зглобовите, процесот на рехабилитација е подолг. Сега веќе тој тренд што постоеше пред повеќе од 2 децении, да, е напуштен, комплетно е напуштен. И сериозните центри кои што се занимаваат со овој тип на медицина, се занимаваат со овој тип на хирургија, не само хирургија, него комплетниот дел, диагностика, хирургија, рехабилитација, се ги менуваат вештачките зглобови многу порано. Ја конкретно лично на пациенти на 16-17 години сум градил вештачки колк со голема успешност, бидејќи знаете како го враќате пациентот во една нормала, тоа нормално си го тера состојаниот живот, кариера, потребите секојдневни и така натаму, нема потреба да се лимитира од ништо друго. Со тоа што технологијата оди напред, ние имаме сега веќе и напреднати технологии, ревизиски импланти, примарни многу сериозни импланти кои што се користат за ревизиона хирургија на зглобовите на колкот и коленото, така да и после 20 години, 25-30 да се направи ревизија, они си продолжуваат понатаму со истиот концепт на живот. Моето последно прашање било за сите нас кои што би сакале да знаеме дали може би имаме некакво штетување на зглобната раскавица на некој од зглобовите. Што можеме да направиме? Каков преглед треба да се изведе? Тука нема некоја посебна превенција. Обично ако се јави ова што рековме клинички болка, да речеме болка која што е континуирана болка. Значи не можеме да го спречиме реално. Освен ако влијаеме на, да речеме, на телесната тежина, избегнуваме некои екстремни оптоварувања, да не носиме еве тешки кеси во рацете од пазар до дома и слично. Нема да не смета тоа толку многу. Тоа нема многу да смета. Слободно да продолжиме, значи со таа практика. Таа практика да може да. Повеќе заработот можеби. Заработот да. Заработот да го смениме начинот на живење, да бидеме малце поактивни доколку постои обезитност поголема, дебелина, се извинувам, дебелина, тоа е термин медицински. Знам многу често да излезам надвор од медицинската, да практично цело време користам медицинска терминологија, што е веројатно грешка. Што е нормално во вашата професија така? Дебелината доколку постои, да се потрудиме истата да ја намалиме. Јас на повеќето од пациентите им велам барем најмалце 10% од тежината која што имате сега. Да се започне така. И тоа е превенцијата која што може да се направи, активноста секојдневна која што ја имаме и тоа. Инаку додиме кои превентивни прегледи да правиме рентген, графи, нема логика никаква и никаде во свет не се ни прави. А кога ќе почувствуваме на болка, на време да се јавиме на лекар, бидејќи споменавте можни се компликации и има решенија
Има решенија, поготово пред да дојде до оперативен третман, има многу модалитети на лекување на пациент. Значи, може би нема да се регенерира раскавицата, но ќе се пролонгира времето до потребата за некаков посложен оперативен зафат. Да, апсолутно, со тоа што уште нешто би сакал да напоменам за крај, а тоа е дека, и тоа е факт, дека ниеден вештачки зглоб се уште не е исти како оној кој што е природен здрав зглоб. Многу сме блиску до вештачките се многу блиску до квалитетот и функционалноста на природните претходно оштетени зглобови, но факт е дека не се исти. Ништо не може да замени природата, токму така. Професоре, многу ви благодарам за вашето денешно гостување во Телма амбуланта и за бројните појаснувања поврзани со оваа состојба која што за жал е честа. Со текот на годините повеќето луѓе се соочуваат со некакви болки во зглобовите и убаво е да се знаат опциите со кои што се располага и кои што може да помогнат во тие моменти. Ви благодарам на поканата. Почитувани, ви благодарам и вам за вниманието со кое што денеска не следевте. Изгледавте уште една Телма амбуланта во која што заедно научивме нешто ново за нашето здравје. Ви посакувам пријатен ден.